Добар ден. Македонија се наоѓа во најголемата криза само за Никола Груевски да не оди во затвор. Отварањето на предметот ТНТ на независната институција Специјално јавно обвинителство покажа зошто Ѓорѓе Иванов мораше да брза со аболицијата. Да не беше одлуката за аболиција, денеска правдата ќе почнеше да го стасува Никола Груевски. Одговорноста за сите случувања во Македонија е на Никола Груевски, Ѓорѓе Иванов и Трајко Вељановски. Денеска стана јасно зошто Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ не сакаат фер и демократски избори. Бегаат од прочистен избирачки список, реформи во медиумите и одвојување на партијата од државата. Затоа Македонија е на нозе. Во Македонија мора да има и ќе има фер и демократски избори. Демократска Македонија нема да дозволи Никола Груевски да ја држи во заложништво иднината на државата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, сите слободоумни граѓани и цела демократска Македонија заедно ја продолжуваат борбата за враќање на слободата и демократијата, еднаквоста и правдата, за враќање на уставниот поредок. Или Груевски, или Македонија.